Ајде, една по една, закачи ги. Одлично. Добро е. Добро е, душо. Опа. И падна. Во ред е, добро е. Така, душо. Одлично. Одлично. Ајде сега. Опиши ги сликичките. Што има на првата слика? Кола, татко, мајка и детенце. Може да им дадеме имиња? Да. Како? Дуња, Маја и Мате. Така. Мама, Андреј му е во мешето. А во мешето е Андреј? На мама? Да. Добро, одлично. Куќата. Куќичка. Облачето, сонцето и облачето. Потоа? И плажата и морето. Така, ајде сега да си ја раскажеме приказната. Ајде, ги опишавме сликичките. Мајка, татко и дете. Си биле мајка, татко и детенце. Таткото се викал? Дуња, Маја и Матеј. И малиот Матеј. А каде, што било во стомачето на мама? Андреј. Така, малиот Андреј во стомачето на мама. Потоа продолжуваме. Таткото Дуња им рекол да ајде да одиме на плажа. И со шарениот автомобил отиделе на плажата. Имало сонце, облак и облакче. Така, што правеле на плажа? Се играле замок, си правеле со песокот и се бањале во водата и си играле со топката. Одлично. И кога се стемнало, се отиделе дома. Со што се вратиле дома? Со автомобилот. Како бил автомобилот? Опиши го. Шарен. Убав, шарен и весел автомобил. Автомобил. Се вратиле каде? Дома. Дома. Каде живееле, можеш да кажеш? Да. Можеш да кажеш адресата? Улицата? Суперхерој, број 32. А во кој град? Во Кобила. Во кој град живееле? Во Македонија. Во Македонија? И? Во градот? Ние во кој град живееме? Македонија. Деца, во кој град живееме? Скопје. Во Скопје, се збуни. Значи, сега Матеј ни направи една многу убава приказна. И сега, дали може да дадеме име на приказната? Да. Како да се вика приказната? Трите, мајка и татко и деца, Матеј, Дуња и Маја и Матеј. А, така, едно патување на На? На? Патување на едно семејство. На едно семејство. Браво, Матеј. Дечиња, ве молам за аплауз.